Чуваме со уште едно линковско вклучување овде пред Црвениот крст на град Скопје и најавуваме дека и ова година на 27 јули Црвениот крст на град Скопје ќе одржи традиционалната крводарителска акција во чест на жртвите од катастрофалниот скопски земјотрес. Утрово разговарам со Александра Валкановска од Црвениот крст на град Скопје. Добро утро. Добро утро за вас, добро утро за гледачите на Македонската телевизија. Да дадем информации за нашите гледачи кога и каде ќе се реализира ова крводарителска акција и кој се може да дарува крв? Традиционалната крводарителска акција Црвениот крст на град Скопје во соработка со 5 општински организации на територија на град Скопје, меѓутоа и оваа година и со поддршка на неколку општински организации, односно градови кои што се во околината, односно во овој регион, од Велес, Штип, Свети Николе, Куманово и така натаму, кои што ќе се придружат кон оваа голема и традиционална акција на 27, тоа е во понеделник од утрото од 9 до попладнето до 18 часот, секој кој што сака, кој што може, кој што сака да направи еден едноставно хуман гест тој ден, може да дојде и да дарува крв на оваа традиционална крводарителска акција. Истото ќе се реализира во домот на Арама, што значи дека е едно убаво централно градско подрачје, каде што имаме доволно простор за сите крводарители, затоа што согласно нашите планирања и согласно оно што го договараме со Институтот за трансфузиона медицина како наш партнер во овој процес, е дека очекувана бројка е некаде околу 200 дарители. Навистина се радуваме на оваа бројка, сакаме да ја постигнеме, имајќи во пред дека зборуваме за летото и летниот период, кога луѓето обично патуваат, се на одмори, малку повеќе раздвижени, меѓутоа потребите од крв остануваат исти, односно потребите на болничките системи сепак се онака како што се во моментов. Секогаш велиме дека треба да има доволни резерви крв, доволни количини крв, па од тука и на прашањето кој може да дарува крв. Тоа значи секој кој што сака, кој што може, најнапред кој што има желба, а потоа тука ќе бидат лекарските екипи кои што нели ќе направат една прелиминарна слика, односно разговор со потенцијалниот дарител и ќе се утврди дали истиот или истата може да дарува крв. Така што еден отворен повик до сите граѓани кои што сакаат да даруваат крв, кои што можат тој ден да одвојат буквално половина час од своето работно време да дојдат и да посетат оваа традиционална крводарителска акција. Не само оваа традиционална крводарителска акција, и сите други кои што ги организираат Црвениот крст на град Скопје, мораме да истакнеме дека се навистина посетени од страна на граѓаните. Има доволен број на граѓани кои што во секое време знаат да ја покажат својата хуманост. Па еве за крај на ова линковско вклучување, каква е пораката до граѓаните? Колку е важно преку едно дарување крв да се одбележи споменот на солидарноста што Скопје ја покажа во земјотресот 1963 година и секако да им се помогне на сите оние на кои што им е најпотребна денес? Токму е така. Не случајно 26 јули или по повод 26 јули ја правиме оваа традиционална крводарителска акција, да покажеме всушност и да се подсетиме на хуманоста и солидарноста на граѓаните на градот Скопје, па и пошироко, имајќи во предвид дека Скопје станува навистина еден град на солидарност од сите народи и нации во тогашни простори, дека всушност е важно да се помогне оној момент кога е потребна и кога итно е потребна помош и поддршка. Дарувањето крв е само еден чин, кој што всушност е во насока на задоволување на потребите на болничките капацитети, на болните и на повредените. Хуманоста и солидарноста, пред се алтруизмот, преку овој чин највисоко се покажуваат, односно еден крводарител велиме дека е херој, имајќи во предвид дека со едно дарување крв спасува живот. Ваков тип промотивни акции или пак поголеми акции со поголем број крвни единици се навистина важни. Меѓутоа важно е во крводарувањето да имаме процес секој ден, затоа што секогаш се потребни и доволни количини на свежа крв, меѓутоа и од сите крвни групи, бидејќи како што секогаш велиме крвта да е таа што треба да го чека пациентот, а никогаш обратното. Така што еден апел до сите граѓани да се вклучат и кон ова, меѓутоа и кон сите други крводарителски акции согласно нивната лична динамика и да биде дел од оваа хумано семејство дарители. Александра, ви благодарам многу за овие информации. Благодарам на вас.